Хрватскиот премиер Андреј Пленковиќ го разреши Дарко Хорват од должноста министер за просторно планирање, градежништво и државен имот на негово лично барање. Хорват, кој утрово после претресот во неговиот дом беше уапсен, се товари за злоупотреба на службената должност и овластувања. Предходно премиерот на Хрватска ги повика ДОРХ да информираат јавноста што е толку итно при неговото апсење. То у сваком случају је врло индикативан тајминг. Тајминг након оваког тједна и таква журност и ажурност ДОРХа у вези са događajima i navodnim kaznenim djelima koje su dogodila 2018. godine. Dakle, ja očekujem da sada svi još jednom potvrdimo da DORH i pravosuđe nisu pod HDZ-ovom šapom, da rade neovisno, da rade samostalno, ali očito da imaju neki svoj razlog za ovakvu dramatičnu žurnost, pa i za korak koji se zove uhićenje ministra koji je na dužnosti u vladi. Адвокатот кој го застапува уапсениот хрватски министер Хорват изјави дека неговиот клиент на распитот се изјаснил за невин за злоупотреба на службената положба и оти обвинителството бара негов притвор и додаде дека сите докази доаѓаат од друг случај во кој второ обвинета е Ана Мандац. Министер не ради тај посао, веќе што ради стручна служба министерство. Дакле, он ни зна колко има ко бодова, нити сте му познат, веќе оно што му е стручна служба, односно друга окривлена дала на подпис, тој подписал, верувајќи да то е исправно. Полицијата по наредба на обвинителството, освен Хорват, го истражува и вице-премиерот Борис Милошевиќ. Заедно со Хорват и Милошевиќ се и актуелните државни функционери, државниот секретар на Министерството за регионален развој Велимир Зунац и директорката на Управата за помошни области Катица Мичковиќ. Меѓу сумничените се и поранешниот министер Томислав Толушиќ и помошничката на Хорват Ана Мандац.